По двете победи, едната во првенството над Работнички, а другата над Плачковица во Купот на Македонија, фудбалскиот клуб Брегалница од Штип утре му гостува на кратовски Силекс. Стручниот штаб очекува играчите да го дадат максимумот на овој натпревар и се разбира да се вратат со позитивен резултат. Сите сме задоволни од првиот натпревар, нормално и од Купот. Можеби сите очекуваа и поголема разлика, но тоа што кажа и шефот, организацијата на клубот во Плечковица е на повисоко ниво од сите во таа трета лига. Сега прв натпревар ни е овој, се спремаме максимално, одржавме кратки состаноци, општи состаноци околу мотивацијата за наредниот натпревар. Утре ќе се договориме за тактичките работи. Мислам дека сѐ ќе биде во ред и дека моите играчи ќе пружат максимум и оттаму ќе дојдеме со позитивен резултат. За средбата во Кратово, те докажаа миналата сезона дека се многу озбилна екипа, знаат да играат фудбал, беа меѓу првите шест. Като цело, многу, многу добра екипа, знаеме што ни очекува, ќе си го дадеме нашиот максимум, па што биде, ќе видиме. Освен Дуле Андонов, кој што е на рехабилитација веќе подолг период, во екипата на Брегалница други повреди засега нема, што значи дека целиот тим ќе може да се стави на располагање за мечот во Кратово. Составот е тој што настапи, 18 играчи што го имавме на првиот натпревар со Работнички. Сите играчи се максимално спремни за да дадат максимум на наредниот натпревар во Кратово. Сите натпревари од второто коло во Првата македонска фудбалска лига се играат утре со почеток во 17:30, а во останатите натпревари Царев Двор го пречекува тимот на Ренова, Работнички е домаќин во дуелот со Турново, Вардар му гостува на тимот на Шкендија, додека во последниот натпревар екипата на Шкупи ќе го пречека Металург од Скопје.